Да, се разбира, можам да чувам деца вечерва. Сакам деца. Тие се многу забавни. Нема зашто да се грижите. Имам еден куп искуство. Бебе? Јас мислам дека ќе биде во ред. Мислам колку може да е тешко. За да можат луѓето да имаат деца, мора да дојде до бременост. До тоа може да дојде кога спермата која се произведува во тестисите се спојува и оплодува јајцеклетка, која се произведува во јајниците. Потоа, кога оплодената јајцеклетка се закачи на ѕидот на матката, бременоста е започната. Но како се спојуваат спермата и јајцеклетката? Има неколку можности. Најчестиот начин на спојување на спермата и јајцеклетката е за време на вагинален секс, кога пенисот се вметнува во вагината. Семената течност која носи спермата се ејакулира, а спермата може да плива низ грлото на матката и низ матката и да патува до јајцеводите каде што може да најде јајце. Сега, кога јајцеклетката и спермата се соединат, патуваат заедно до матката и се всадуваат во нејзиниот ѕид. Тогаш процесот на бременост е започнат. Некои луѓе забременуваат со помош на лекар преку процес наречен вештачко оплодување. Тоа е кога спермата се инектира во грлото на матката или матката од страна на лекар. Спермата мора да патува до фалопиевата цевка и да се соедини со јајце. Плодената јајцеклетка патува низ фалопиевата цевка до матката и се садува во ѕидот. И тогаш започнува процесот на бременост. Исто така може да ги спојат спермата и јајцеклетката целосно надвор од телото во лабораторија и потоа подоцна да ја вметнат оплодената јајцеклетка во матката. Овој процес се нарекува инвитро оплодување. Сите овие методи може да доведат до бременост. Во текот на 9 месеци оплодената јајцеклетка прераснува во фетус и развива органи и телесни функции се додека не биде подготвен да се роди. Бременоста и породувањето се само еден начин на кој што може да се формира семејство. Некои луѓе избираат да посвојат деца, а некои избираат воопшто да немаат. Леле, беше ужасно. Мислев дека бебињата се сладки, дека по цел ден спијат. Кој би рекол дека ќе бидат толку гласни? Како и да е, не заборавај да ме посетиш на amaze.org или на мојот YouTube канал за повеќе. Чао!